Кога ве слуша човек, навистина да ви се диви на оптимизмот. Тоа се бројките. И апсолутно јас зборувам се, и за сите слабости, еве, гледате денеска, дадовме сериозни одговори на сите прашања. Не се, впрочем, ни малку лесни, но истовремено Заев, кој што е прв меѓу одговорните, се очекува Македонија да влезе во НАТО и во ЕУ, да склучи договор со Бугарија, со Грција, да обезбеди 80 пратеници, а тргнав со 49. За тоа ја добивте поддршката на изборите. Не ја добив, Васко, 49 добив. Изгубив парламентарни избори, така? За тоа, тие што гласаа за, ама потоа имаше локални избори и ја добивте поддршката. Не, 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 не. Локалните избори добија таму градоначалниците и советниците поддршката. Јас добив 49 пратеници. И денеска имам 80 пратеници. Никој не ме прашува како тоа се постигна. Колку таа енергија е потребна за разговори со луѓе, со сите аргументи, за да обезбедиме и твојата, и мојата, и на сите Македонија да биде членка на НАТО и на ЕУ. И многу е лесно да се испостават сите прашања. И јас кажувам да, јавноста, новинарите треба да прашуваат. Јас сум спремен на одговорноста комплетно да направам.